Почитувани, денес се наоѓаме во Богомила, село кое што се наоѓа во срцето на Македонија. За жал, како и останатите села кои што се во Република Македонија, и ова село кое што до пред дваесетина, 30 години броеше повеќе од 1500 жители, денес брои околу 200 жители. Она што е уште пожално е тоа што овие кои што останаа тука се занимаваат претежно со земјоделие, меѓутоа земјоделието е една голема рана на македонското општество, затоа што имаме зголемен увоз на храна, имаме намалено производство, имаме многу необработливи површини, субвенциите каснат во изминатите години откако СДСМ се на власт и оваа година дополнително имаме доцнење со процесите кои што би значеле апликација за нови субвенции, затоа што касата на Република Македонија е испразнета поради лошите и погубни политики и договори кои што се направија со Бехтел и ЕНКА. Меѓутоа, за нас како ВМРО-ДПМНЕ, секоја педа земја вреди и секое село сме должни да го посетиме, затоа што овие жители имаат свои барања, имаат своја визија за развој на државата и ние нивните идеи ќе ги имплементираме во нашата програма за престојните парламентарни избори. Продолжуваме понатаму, оттука продолжуваме во селото Извор и таму ќе се соочиме со истите проблеми, претпоставувам, меѓутоа сето она што ќе биде кажано ќе биде имплементирано во програмата. Ви благодарам.